Добра вечер, почитувани гледачи од спортскиот комплекс, од нашиот најголем спортски објект во државава, во затворен простор се разбира, Борис Трајковски, најтрофејниот македонски клуб и неговиот постојан ривал уште од стартот на 90-тите години до денеска. Дерби дуел без конкуренција, без сомнение, од шестото коло на првата македонска кошаркарска лига, петтата минута од средбата. Топка од страна или од под кошот, Мираковски. Има повисок играч покрај него. Пенов, додавање лево за Ристе Стефанов. Убави поени на Стефанов. Зивчевиќ, чист простор. Преку Симиќ. Убава завршница на оваа акција на Ненад Зивчевиќ. 10-6. На почетокот на шестата минута, МЗТ Скопје води со 4 поени предност и веднаш тајм-аут бара Маријан Србиновски. Симиќ. За момент се оддалечи од Пенов, еве го на дуел, еден на еден под кошот, блокада на Пенов. Чисто се изведено, веднаш Зивчевиќ во полуконтра. Покрај Мираковски на влез, запрена е играта поради лична грешка од Димитар Мираковски. Уште еднаш дуелот под кошот на МЗТ, каде што Петровски. Соло акција, лесни поени, убава завршница уште една за металците. Петти погодок за Јане Петровски, поранешен кошаркар на МЗТ Скопје. Долго си поигруваше топката на обрачот. Георгиевски, Мираковски, а потоа Стефанов, блокиран чисто од Аврамовски. Грнчаров пренесува. Во налет Синиша Аврамовски. Има лична, вели Милоевиќ. И покрај тоа што реагираше првично Александар Димитровски, уште еднаш блокадата што ја направи Синиша Аврамовски на спротив. И уште еден напад. Зивчевиќ, шут за три поена. Тројка на Ненад Зивчевиќ. Вкупно пет негови коша. Втора тројка во петтиот обид за МЗТ. Работнички и натаму без погодок од затрени. И уште еднаш Талевски, конечно погодок. Ѓорѓи Талевски. Во третиот обид, конечно на нишани за водство од 5 поени, 28-23. Тајм-аут. Има резултатска контрола на случувањата. Грнчаров од табла, но тројка на Тони Грнчаров. Веќе седум коша на популарниот Грне и одново 30-26 е резултатот, ќе се коригирам, само 2 поена за Грнчаров, а за тоа има поени на спротивната страна. Аврамовски, додавање за Николовски и ја заглави топката меѓу таблата и обрачот, ќе има мртва топка, што значи оти МЗТ ќе остане во напад. Плус 4 водство на тимот на МЗТ. Гоцевски, во аголот е Димитровски, го исфрли Николовски. Убави поени на Александар Димитровски, за него само четири вечерва. 41-37. Мираковски е повторно на паркетот. Димитровски за тројка. Трета тројка на Работнички. Прва на Димитровски, негови седум поени досега. Блажевски на втор обрач против највисокиот противнички играч, Кирил Николовски. Со 12-тиот поен на Блажевски презема резултатската предност домашниот состав во 26-тата минута. Петровски, уште еднаш Грнчаров. Реши да погоди и успеа Тони Грнчаров. Ова е негова прва тројка вечерва, девет поена вкупно. Се израмнува со Кирил Николов. Додавање за Гоцевски. Побегна од противничката одбрана, меѓутоа не успеа да поентира од чиста позиција. Зивчевиќ во контра, има поени. Девети погодок за Ненад Зивчевиќ и одново МЗТ Скопје се оддалечува на 5 поени, 48-43, седум невозвратени поени за екипата од Јане Сандански. Блажевски, смирено, искусно, од без малку 7 метри ја постигнува првата тројка вечерва и на 38-годишна возраст. Мираковски. Во аголот е Стефанов, тројка, многу значајна, многу важна за Работнички. Не достигаат поените на Ристе Стефанов, втор најдобар стрелец на Работнички. Симиќ. Георгиевски со чиста блокада запрено од Тони Симиќ. Сосема непотребно сега Георгиевски инсистира на блиска средба. Немаше контакт и судиите веднаш. Мираковски. Па Блажевски против Петровски, од позадина кошеви на Димитровски. 55-52. МЗТ сѐ уште го нема погодено кошот на противничкиот состав во завршницата. Офанзивен скок на Блажевски од втора шанса. Неколку важни поени постигнува Работнички токму во оваа фаза од мечот. Грнчаров, една тројка даде од осум обида досега. Еве го и деветиот! За еуфорија меѓу симпатизерите на МЗТ, 57-57, 36-та минута, 12 коша на Маѓепсан е противничкиот кош за Тони Симиќ, за некогашниот член токму на тимот на МЗТ. И пак нема поени, прифаќа Грнчаров. Неверојатна вечер за Тони Симиќ. Шест непрецизни шута од игра, две промашени слободни фрлања. И дури конечно во 38-та минута Симиќ го постигнува првиот поен вечерва за израмнување на резултатот на 58-58. Уште еднаш Тони Симиќ против обрачот на МЗТ. Оди на долг напад на шут во завршните секунди. Уште две до крајот, но грешка од Петровски, контра за Работнички, Мираковски за Ристе Стефанов, поени за израмнување на 20 секунди до крајот. 10 коша на Стефанов, 60-60. Ќе има нов тајм-аут. Понеизвестно, повозбудливо не може да биде, почитувани гледачи. И два пати прецизен Зивчевиќ, 15 коша, 62-60. Работнички има 12 секунди за продолжение, можеби за победа. Мираковски заглави акцијата. Стефанов, избрзан шут, прифати Николовски и МЗТ Скопје го победува Работнички со 62-60. Фемили Аеродром лудува на главната трибина во Борис Трајковски. Петта победа во шестото коло за металците. Урнат е големиот противник и покрај тоа што беше домаќин, Работнички загуби и мора да честита. 62 спрема 60, конечниот резултат во полза на МЗТ Скопје.